Најголемата грчка компанија за преработка на тутун, Секе, ќе гради фабрика за преработка на тутун во индустриската зона Опаленик кај Крушево. Денеска беше потпишан договорот за купопродажба на земјиштето од 4 хектари. Фабриката првично ќе се простира на површина од 15.000 метри квадратни, а почетната инвестиција ќе била околу 5 милиони евра. Предвидено било фабриката да вработи од 250 до 300 луѓе. Од грчката компанија истакнаа дека се одлучиле да инвестираат во Македонија и Крушево, поради добрата бизнис клима, квалификуваната работна сила и пријателскиот однос на властите кои го добиле тука. Крушевскиот регион е еден од поголемите производни региони за тутун. Тука има голем број на професионалци кои што работеле и работат со тутунот. Тоа е како регион за нас доста прифатлив за инвестиција. Наидовме на добри пријатели, добри професионалци и луѓе, пред се на градоначалникот кои што ни помогнаа и ќе ни помогнат да ја реализираме инвестицијата во овој регион. Од Секе истакнаа и тоа дека освен 250 до 300 работници кои ќе биле ангажирани во погоните, се планирало вработување и на 30 до 40 луѓе во администрацијата. Капацитетот на фабриката ќе бил преработка на 5 до 6 тони на тутун за еден час. На ова место позади мене, за многу кратко време треба да започне изградбата на фабриката за преработка на тутун на грчката компанија Секе. Од таму велат дека доколку се оди според планот, првите количества на тутун треба да бидат откупени од новата реколта. За сега имале склучено договори за откуп на над 1 милион килограми на тутун со земјоделци од цела Македонија. Секе веќе имаат земено под закуп магацински простор во Крушево и започнале со примање на првите вработени. Од општината Крушево велат дека ова е капитална инвестиција за целиот регион. И очекуваме после добивањето на одобрение за градба во втората половина од 2016 година да почне со изградба на објектот и откупната сезона за 2017 година да се изврши во новите простории. Ова ќе значи буквално економски препород за градот, за општината Крушево, во која скоро три децении воопшто не е инвестирано. Како што рековме, 250 до 300 реални работни места, директни работни места, додека економскиот бенефит за градот и за целиот регион ќе биде далеку поголем. Она што вреди исто така да се потенцира е и тоа што за прв пат после пауза од 20-тина години во Македонија, грчката компанија ќе започне со легален откуп на крупнолисен тутун од типот Вирџинија. Инаку зоната Опаленик се простира на површина од 12 хектари. Од општината информираа дека освен Секе, за вложување во зоната биле заинтересирани и други инвеститори со кои преговорите биле во тек.